Градоначалникот на Обштина Гевгелија вчера го потпиша договорот за реализација на проектот за изградба на фекален колектор со прочистителна станица за отпадни води во Моин. За реализација на проектот од програмата за рамноумерен регионален развој на Обштина Гевгелија и се доделили 2 милиони 450 000 денари. Имено, на 6 обштини од југоисточниот Плански регион се одобрени вкупно 5 милиони 156 000 денари за подобрување на условите за живот во населените места. Средствата за развој на селата се доделени во обштините Гевгелија, Валандово, Богданци, Новосело, Босилово и Струмица, а најголемиот дел од нив ќе бидат реализирани во општина Гевгелија. Со изградбата на фекален колектор со прочистителна станица во Моин се заокружува целосно канализационниот систем во ова населено место, каде што претходно беше изградена канализациона мрежа. Покрај грантот за реализација на овој проект општина Гевгелија обезбеди собствено учество. Со него Обштина Гевгелија аплицираше преку Југоисточниот Плански регион на објавениот јавен повик од страна на Министерството за локална самоуправа.